Викаат англичаните биле ладни, ама тие имаат топло срце. Тврдат дека евреите се циции, но и меѓу нив има широкогради луѓе. Се мисли дека балканците се груби, ама длабоко во нив тие се многу меки. За мене секој човек е вреден. И затоа ве сакам сите. За секогаш ваш. 7.62 мм.